Заврши уредувањето на влезовите пред неколку згради на улицата Христијан Карпош во населба Леваци во Штип. Поставени се павер елементи, ново осветлување, урбана опрема, како и хортикултурно уредување. Жителите се задоволни, велат после долги години просторот добива поинаков лик. Подлогата беше многу неуредена, често пати се собираше ѓубре, трња, неконтролирани растенија, а долниот дел на подлогата, кога имаше дождови, се покриваше со кал, со ѓолови, така да не можеа децата ниту да играат, ниту да се движат. Ние у овој дел на уличката со кола и не можевме да приоѓеме. Сега со ова реконструкција што ја гледаме, е извршена голема промена, смената е подлогата на уличката, а од страната кај е местото Шкарпа, каде што се тополите, таму се ставени корита. Тие имаат заштитна цел, а во исто време може и да се насадат цветиња за да биде така пријатно за гледање. Повозрасните граѓани апелираат да се чува направеното за да постои подолго време. Помош за одржување е потребна и од општината. Треба ние тука што живееме малку да обрнеме внимание на хигиената што стварваме со возилата. Тоа че почесто пати треба да доаѓат да чистат ова работа што работера што има останато да се чисти, да се сврле, да може да биде проводна и уличката и се. Уредувањето во населба Леваци, општина Штип, ја чинеше 900.000 денари. Во меѓувреме целосно се осветли паркот Кртеке во Штип.